Синдикатот ќе бара проширена одговорност за отказните решенија доделени во Штипска баргала. Според нив, решенијата се далекусежно штетни и на работниците им нанесе голем социјален удар. Во толку голема неправда, според синдикатот, виновници мора да има повеќе. Ние како Сојуз на синдикати на Македонија ќе бараме до јавното обвинителство кривично да одговараат покрај генералниот директор, да одговараат и извршниот директор, вработениот благајник кој ги потпишала записниците за отказ на нашите работници, сите раководни лица, како и членовите на управниот одбор и надзорниот одбор во друштвото АД Баргала и сите оние кои биле инволвирани во целата оваа незаконска постапка. Во истиот контекст, синдикатот итно бара од Собранието на акционери итно преиспитување на досегашното работење на генералниот директор. Поради сомневање дека истите работат и спротивно на Законот за трговски друштва, особено спротивно на тој член 354, имаме ние цврсти докази, се повикуваме, како што гледате, на повише закони, Законот за трговски друштва и Законот за работни односи, како и колективните договори, и сметаме дека нашите барања ќе бидат издржани и обвинителството ќе ги прифати овие предлози за поведување на кривични пријави, пак ќе кажам, на сите инволвирани во овој случај за незаконското отпуштање на нашите работнички и работници. Барањето на синдикатот и заземањето на цврст одбранбен став на работничките позиции за работниците во овој момент е гранка на спасот. Но нејасна е една работа. Како Собранието на акционери ќе го преиспитува работењето на генералниот менаџер, кога мнозинскиот пакет е во рацете на исти луѓе?